Pessoas da Dofunicat tinham que ir a ser a ilha da Devestotini em Chiteria esta tagolha. E agora para ir pronto a ser vivo a história. Много работи се сменя от тогаш. Но оригиналниот рецепт за совршено крцково и вкусно пилешко остана непроменет до ден денеска. Јас сум полковникот Сандерс и повеќе од 80 години целиот свет ужива во моите уникатни пилешки специалитети. Оригинален рецепт со 11 тајни билки и зачини, уникатен вкус и традиција кои го прават пилешкото. Mmm, it's finger licking good. А, уште снимаме?